Младинскиот фестивал Мелфест во Прилеп, 1997 година. Македонската музичка сцена ке го доби еден од најисклучителните и најхаризматични машки вокали во поновата македонска музичка историја. Жири комисија и публика му припава на Прајски тоа. Тоше Прајски беше еден од оние кои што... за кој што не важат правилата на големината на земјата. Се сетевам, кога прв пат го слушнахме или ја слушнахме неговата интерпретација, ми се чини дека беше 97 година, со колегите од Македонското радио, од редакциите за популярна музика, кој што јас одлично, кој што ги почитувам, да кажем, и го почитувам нивниот став, но заеднички ја слушаме композицијата и неговата изведба и констатираме дека всушност тој, како одеднаш да излегол, што се вели облечен, комплетен, ништо не му фали. Неговата прва интерпретација на првиот фестивал, на Макфест, потоа и на Скопје, беше таква каква што човек ќе ја посака да биде на крајот или во зенитот на кариерата на некој пејач. Сосема беше јасно дека во Македонија е роден пејач кој што треба да има светска кариера. Тоше Проевски, често пати сум рекол дека беше таков феномен кој што кога јас би го опишал како да имате во еден човек, во еден спортист, ево да направам споредба со спортот, како во еден човек да го имате и ево, од денешниве или блискиве Меси, како да го имате Тајгер Вудс, како да го имате Фелпс, да кажеме. Значи, тој во областа на музиката, што и да запееше, тоа беше врвно, тоа беше светско. Покога ќе се сетам на неговата интерпретација на песната Јано Мори, народна, излезена од оваа почва. Тоа е интерпретација од која што се ежи кожата. Јас додека зборувам сега, што се вели ме возбудува таа песна. Зборувам за оние странични подрече каде што кои што не беа главната магистрала во неговиот изведувачки пат. На интерпретацијата на песната имали песна со Наум Петрески. Што е нешто што не може да се опише, или јас не можам да ги опишам моите чувства која те сетам на таа песна. Која те сетам на, сега излегувам од таму, на фактот дека Тоше Проевски пееше во операта Деспина и Мистер Докс на Димитрија Бужаровски. На почетокот на неговата кариера, крајот на 90-те години, дека настапуваше на денови на македонска музика со класична програма, дека кога ќе земеше светски хит да отпее, дека тоа беше испеано во најмала рака толку добро како оригиналот, но најчесто подобро од она што го пееле врвните светски звезди. Или кога ќе земете нешто од популярната оперска светска литература. Или, да продолжам понатаму, често пати ги има слушано и гледачите, неговите интерпретации на некои од босанските севдалинки. Мој дил бере. Што се работи што не може да се опише. И кога се вратиме на главниот магистрален правец на неговото учество во популярната музика, мислам дека е само сплет на околности што тој не станал до моментот до кога беше жив, денес може би ќе беше, што тој не беше име од највисок светски ранг.
Тоше Проески со својата харизма, музичка надареност, хуманитарна работа и животна приказна и за време на својот живот ќе успее да се наметне како музичка звезда со исклучителни вокални перформанси и атрибути на музички идол, не само за публиката во Македонија, туку и многу пошироко. Бројните албуми и хитови што ги остави зад себе ќе останат во музичката антологија за идните генерации слушатели. Она што, да кажеме, го имаше како среќа, а се разбира претходно и како квалитет, Симон Трпчевски. Да биде во Лондон во 2000 година, да го освои второто место на светскиот надпревар, да го забележат светските менаджери и да направи кариера каква што направи, се разбира врз основа на неговите квалитети. Но сигурен сум дека квалитетите на Тоше Проески беа толку универзални во рамките на музиката, што тој можеше да биде светски феномен.